Не знам, от дома заключен си го сърцето. А доли имаш един, нели знаеш, нели то го поминаме, железна доба и поясо. Тони Кертис, нели знаеш? Да. Ти си помам, да ти увидам. А пояс не ми носи. А, дете, и ти 20 динари, и от 20 динари, 4 динари, платите господину. Айде, готов, на здраве, нека, здраве да се живи, здраве да се... Ово е моят... Ова е моето превозно средство, ова, снимай го и него. Пони, пони, производство СФРЯ. Кажи како се викаш. Я сум Димитър, корпортер Чемушев, корпортер на Тито. Корпортер на Нова Македония, корпортер на вестника Нова Македония, корпортер на Тито. Йосип Брос Тито, ти ли си то? Ти ли то го правиш? Ти ли то го посириш? Ти ли то го носиш? Менанджер с 10 медальона, титула за способност во Република Македонија. Фала му на Тито многу, што ни даде свобода. Фала му на Тито многу, на Јосиф Брос Тито многу, што ни даде свобода, државност и единство. Еве еден рецитал од него. Брачо, ми морамо да створимо единство. Така се ковеше братството и единството на територијата од Вардара. До Триглава, од Триглав до Вардар, доста е бато, доста е, за 20 дена, доста, па нема ми цялата сила. Кажи што си му бил ти на Тито, обезбедување, прва фаза, втора фаза? Тоа е прва фаза, втора фаза, ова, војската, иначе лево, телесно тебе... обезбедување. Јас, лично, телесно обезбедување на Јосиф Брос Тито од левата страна, а од десната страна беше Никола Любичич. Мојо смер беше, мислам, мојо род беше војна полиција, а касарна сојузен секретарат за народна одбрана. Прва армиска полиција тие беа понудоле на Неманјина исто, а ние бевме поногоре. Сојузен секретарат за народна одбрана или понапред, како што кажува, Државен секретарат на Народна одбрана на Социалистичка Федеративна република Југославија, главен град Белград, Скопје, Тонија, на него за трамо ти требеше Скопје да се вика Белград, ама то Тито ми го призна на мене на вечер, на пиесе како молиња и ми рече, мали, мали, мали. А така ли ти викаше, мали? Да, мали, бичеш жив и здрав, дочекати, видечеш ко треба да буде. Оте ово црнило, ја му викам, одам службано, одам, оте ние имаме ово служби, одам само 8 сата и враќам се. И вака со прсто, црнило, црнило. Е, па не може град со толку црнило да биде Белград. Така, вика, да живе, Бранко. Брат, ова, мали, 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 бичеш жив и дочекачеш младци да видиш кој град требеше да биде Белград. Требеше да биде Белград, метрополата тука. Сега со нов пат 45 км, а иначе 97. Скопје! Нека ни е вече. Призна ми на мене. А у војска како тоа прва обука, втора обука? Они кои се напијат како молиња. Најдешко, најдешко. Затоа што ние имаме на слободата, ќе ја чувате како зеницата. Дете не сниме, треба да платеш, ајде! Вози, имаш ли било... Имаш ли прво внутрес? Немаш, купите ја, мојто пони, ја си да. И слободата ќе ја чувате како зеницата во окото. А од табори Милан, мојот подпоручник, столунски војник, вака ми рече, не на мене, само на сите. Мисли дека е војна... Да не, грешна формула, мислам. Ајде, ради. Оти му лице. Закучвам. Написе кафе, написе. Вежбај, мисли... Вежбај, вежбај во мир, мисли дека... Вежбај во мир, мисли дека... Абе, не е тоа битно, не е тоа битно. Не е битно. Кажи, тоа е многу интересно. Многу е интересно, кажи тоа за обуката во војска. Прва фаза, Авлија, втора фаза, што било? Тоа, обуката, за обуката може да ти кажа... До тебе како да починја тоа? Дождоливо. А тоа ќе ти го кажам анекдотата. Дождоливо, у калшо не тера, тоа да ти го кажам, не. Еве отидовме на терен, на вежба. 2 часа политичка вежба. Кал 40 сантима. Децетар, командир на отделение, Бостанец. Другари, вежбата мора да се спроведе. Униформата ни беше како свиња која
така малку да се изонода. Добро, тоа не, тоа не. Не, ти ќе скратиш, тоа не. Скратиш. Ние кога дојдовме од обуката од овоа даде од часовите знаеме како исуши се калца, исто рибачката четка, не ги переме, други ги перат од делата. Е, па добро, сега, како представи се само војнички? Без капа не подвигувањава сам. Добро, како ше, е так, представи се, име, презиме и род. Јас сум Димитар Чемушев, род, воен род, војна полиција, на Сојузниот секретаријат на Народна одбрана на нашата мила сакана Социалистичка Федеративна Република Југославија. Што чакам? Тоа е тоа. На здравје, нека ти е многу да печалеш и кунти и...